Драги мои сограѓани, драги мои пријатели, драги мои комшии, помина цела кампања за избор на советници во нашата општина Тетово. Оваа кампања ми беше задоволство со кое можам да се пофалам и дека претставуваше мое лично големо животно искуство. Директно и непосредно бев со вас, граѓаните на мое Тетово. Низ кампањата имаше многу насмевки, ветувања, поздравувања, гушкања, анегдоти и секоја средба со секого поединечно беше своја приказна. Заеднички низ смеа знаевме да си ги кажеме маките кои не тиштат и опкружуваат. Знаеме и сме свесни дека нашиот град Тетово има многу специфичности. За да се вложиш во неговото унапредување не е само привилегија, туку и обврска. Вие ми давате сила низ целата кампања да станам уште поодлучен во намерата, а намерата ни е јасна. Тетово да продолжи да се гради инфраструктурно, да се разви во сите аспекти на општественото живење и сето тоа во духот на мултиетничноста. Јас, како социјален работник и дел од културата во Тетово, можам само да ви гарантирам дека максимално ќе се трудам да ги исполнам заложбите за кои ви говорев. Затоа, драги мои, ве повикувам, сите до еден, да ја искористиме заедничката можност и Тетово да го направиме место за пофалба и респект. Мора да ја промениме досегашната бледа слика на градот. Таа можност ќе ни ја овозможиме само доколку на 20 август излезете масовно и гласате за бројот 1. Тука сум за вас. Нека европско Тетово го почитуваме сите. Ви благодарам.